Генерално, во мирна, фер и демократска атмосфера се одвива изборниот ден во 7 општини од источниот регион. Но во попладневните часови се посочува на постоење на изборни нерегуларности. Од Министерството за внатрешни работи на пресконференција посочија на изборни нерегуларности во Пробиштип. Има 3 случаи на фотографирање на гласачко ливче, нешто што ни се случуваше и во првиот круг, кога имавме 10 вакви случаи. До сега имаме 3 случаи во вториот круг, еден е во Шуто Оризари, во училиштето 26 јули, вториот е во населбата Црниче во Скопје и третиот е во Пробиштип. Исто така во извештајот на Цивел, кој има 206 акредитирани наблюдувачи, се наведува: забележано е кршење на изборниот молк во општина Пробиштип. Партиски наблюдувачи излегле пред објектот на основното училиште Никола Карев и гласно ги повикувале минувачите да гласаат за нивната партија, а дел од нив се јавуваат по телефон и вршат притисок врз гласачите да излезат на гласање и да гласаат за нивната партија. Од општинските изборни комисии потенцираат дека досега до нив не стигнала никаква пријава, а од СВР Штип се категорични дека нема нарушување на изборниот процес. Сепак, од една политичка партија реагираа на нерегуларности во Штип, од каде велат дека на избирачко место е пронајдено ливче од друга општина. Имало сликање на гласачко ливче, агитирање на избирачки места, како и притисоци од страна на неовластени лица. Инаку, заклучно со 13 часот, на истокот гласале околу 36% од запишаните гласачи. Најголема излезност бележи Каменица, каде се излезени 42,4% од гласачите, а најмала во Чешиново Облешево со 29% на излезност. Во Зрновци до 13 часот гласале 38,6%, во Пробиштип 38,2%, а во Виница 30,1% од граѓаните со право на глас. Во Штип, избирачкиот процес се одвива на 80 избирачки места без никакви проблеми. До 13 часот е доста посетено, мислам посетеноста е некаде околу 270, поточно 273 лица кои што гласаа. Од вкупно 680 гласачи, да. Се е мирно, се е под контрола од наша страна, ама нема потреба, значи се е под ред со лични карти, мирно доаѓаат, си гласаат и заминуваат. Избирачкиот процес тече без проблеми. Од 586 гласачи излезени се околу 250. Избирачкиот процес тече во ред, немаме никакви инцидентни. Од избирачко место 2269, од вкупно запишени 650 гласачи, до сега има излезено 274. Од вкупен број гласачи 562, 214 се излезени. До 13 часот правото на глас го остварија 38,5% од штипјани кои имаат право на глас. Сите да го искористат. Тоа е на крај на криштата граѓанска должност. Независно од тоа дали му е по кеф тоа што гласа или не му е. Секој треба да излезе и да гласа. Да, двете обавезно. Стари сме веки, ама обавезно, не пропуштаме. Обавезно, Гласов. Толку можам да кажам. Сме и заедно седиме, гласаме се. Да. И секој за истите глас. Комчии сме па заедно гласавме. Мислам, секој граѓанин има право на свој глас да излезе и да гласа. Идентично беше и во Карбенци, каде до 13 часот гласале 30,5% од вкупниот број гласачи. Се гласа на 16 избирачки места и досега се оди во најдобар ред, нема некакви проблеми, нерегуларности, значи досега е се во најдобар ред. Вкупно гласачи 3265 плюс 7 од затвор гласаат. Сега за сега добро е, од вкупно 534 гласачи, сега излезени се 144. Гласаваме право, како што си гласаме секој пат. Гласаваме секој пат, излеаме. Кој победи среќа нека има за сите. Треба да излезат сите за да си го остварат правото на гласање. Вкупно во 7 општини од регионот, каде има втор круг на гласање, се гласа на 223 избирачки места, а право на глас имаат 90.727 лица.